Добро вечер, го следите најновото издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Во него ќе гледате. Се реконструира Центарот за вработување. Вандали уништиле канделабра во студена вода. Одбележан денот на превенција. За два месеца Центарот за вработување Куманово ќе биде целосно реконструиран. Градежните активности се отпочнати, а реконструкцијата е предвидена согласно планот за јавни набавки од проектот на ИПА фондовите, информираат надлежните. Куманово ќе добие реконструиран центар за вработување. Во рамките на проектот модернизација, санација и адаптација на центарот за вработување Куманово веќе отпочнаа градежните активности на објектот, а предвидено е да бидат завршени за два месеца. За обновата на центарот ќе бидат потрошени над 9 милиони и 700 илјади денари. Како што информира раководителката Марија Димитриевска, зградата која постои од 60-тите години ќе добие нова фасада, ќе се заменат покривот и прозорците, со што ќе се зголеми енергетската ефикасност на целиот објект, а ќе се изврши и замена на водоводната и канализационната инсталација. Центарот за вработување ќе стане модерен и софистициран објект согласно определбата на владата за зголемување на ефикасноста и ефективноста на јавната администрација. Објектот ќе се модернизира со цел невработените лица и работодавачите да ги добијат потребните услуги на побрз и поедноставен начин и во попријатни и попристојни услови одошто досегашните. Реконструкцијата на Центарот за вработување Куманово е прва реконструкција во рамки на ИПА проектот и за ова реконструкција се предвидени 9 милиони 707 442 денари. Ке се реновира и внатрешноста на самиот објект, тука се офатени значи замена на подови, внатрешни врати, замена на дотраената водоводна и канализациона мрежа, како и добивање на нови санитарни чворови. Се планира исто така и замена на системот на грејење, кој до сега беше на принципот на потрошувачка на електрична енергија и кој се покажа како доста неефикасен и доста скап. За време на реконструкција на Центарот за вработување ќе си продолжи со своето нормално и непречено функционирање, значи ќе има внатрешна, значи меѓу нас прераспределба на работните задачи и обврски и просторно поместување на одредени значи колеги, одредени работи кои што се вршат во одредени канцеларии ќе се префрлат, меѓутоа имаме лице на врата задолжено како портир, така да ќе има преносочување, значи невработените лица и работодавачите ќе ги добијат сите необходни услуги кои што им се потребни во најбрз можен краток рок. Реконструкцијата на Центарот за вработување Куманово е прва реконструкција предвидена согласно планот за јавни набавки од проект на ИПА фондовите, со која е предвидена реконструкција на три објекти во различни региони на државата. Несовесни граѓани уништиле канделабра во викенд на селбата Студена вода во Добрешане, иако осветлувањето било поставено само еден ден предходно, информираше првиот човек на Куманово. За жал, повторно несовесни лица, вандали, удрија по нашиот заеднички имот и продолжија со уништување на јавното добро. Една од канделабрите за осветлување е целосно уништена. Го осудувам овој чин и барам до сите граѓани одговорно однесување кон јавниот имот и истиот да го чувствуваат како свој личен имот. Благодарам на разбирањето и секако ќе ја замениме канделабрата со нова и ќе го завршиме проектот во целост, напиша на Facebook Димитриевски. Изградбата на викенд на селбата е во завршна фаза. Со овој проект ќе се добие уште една локација за прошетка на граѓаните во природните убавини на Куманово. Со делење на флаери, заштитни маски и ракавици, Одсекот за превенција при СВР Куманово го одбележа 9 декември, денот на превентивната работа на полицијата. Во активноста се приклучија и ученици, членови на училишната сообраќајна единица. Од полицијата повикуваат на безбедност, градење на доверба, поголема соработка и комуникација. Ученици од основни училишта, членови на училишната сообраќајна единица денеска заедно со полицијата делеа флаери на возачи за безбедно движење во сообраќајот во зима. Тие им поделија и заштитни маски и ракавици, а за најмалите линијар со сообраќајни знаци. Активноста е по повод 9 декември, денот на превентивната работа на полицијата. Од Одсекот за превенција во Куманово укажаа дека годинава актуелната состојба со пандемијата
спречила целосно да се реализира годишната програма, но сепак полицијата, заедно со останатите институции, беше активна на терен. Средби со председатели на местни заедници и разговор со граѓани, буквално секаде да се слушнат проблеми, да се дадат укажувања, подсетувања и секогаш нели она порака дека заедно сме побезбедни, дека треба секогаш да имаме поголема соработка, поголема комуникација, градење на доврба едни со други, граѓани со полиција, со другите институции, за да нели бидеме безбедни, особено денеска оваа година кога се работи за животот и здравјето на сите нас. Повторно истата порака, значи само заеднички со превземање на мерки, на активности, на почитување на протоколите кои што ги носи владата, кои што се согласно Законот за заштита на население од заразни болести, заедно со другите превентивни мерки, да се заштитиме и да бидеме што побезбедни. Од полицијата истакнаа дека било планирано да се засадат и неколку садници во знак на заштита на животната средина, меѓутоа временските услови денеска не дозволиле. Посочија и за истакнатата соработка со локалните институции, меѓу кои со Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот. Сакаме да ја истакнеме посебната соработка со секторот за превенција при СВР Куманово, како Општински совет за безбедност во сообраќајот во текот на целата година. Имаме прекрасна соработка со секторот за превенција. Сите проекти и манифестации согласно годишните програми за работа и плановите за работа на Општинскиот совет и Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот се реализираат беспрекорно и со динамика на работа која што ја организираме на годишно ниво. Денот на превенција на полицијата се одбележува од 2008 година. Вкупно 873 прекршувања на мерката за носење лична заштита на лице се регистрирани во текот на изминатото деноноќе на територијата на целата држава, информираат од МВР. Истовремено, Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да ги почитуваат мерките и протоколите донесени од владата со цел справување со COVID-19. Форумот на жени на СДСМ Куманово преку низа активности активно се вклучува во глобалната кампања Стоп за насилството врз жените и девојчињата. Во тој контекст, членките на форумот денеска на градскиот плоштад делеа заштитни маски со мотото на кампањата, а синоќа онлайн беше одржана трибина под мотото «Молкот не е решение, не си сама, охрабри се и пријави насилство». Насилството не е начин на комуникација со жената. Насилството не е начин на покажување моќ и доминација во семејството. Напротив, насилството е израз, крик на немоќ и неспособност некои луѓе да ја разберат жената како жена и да ѝ дозволат да ги ужива човековите права, вели координаторката на форумот на жени на СДСМ Куманово Сонја Тодоровска по повод глобалната кампања 16 денови активизам во борба против насилството врз жените и девојчињата. Тодоровска, говорејќи за бројката на жртвите на насилство на светско ниво, посочува дека и Македонија како држава се вклучува во статистиката според која секоја трета жена е жртва на некаков вид насилство, а секоја десета жена е жртва на сексуално насилство. Ние, како форум на жени, даваме свој максимален придонес за подигање на свеста, за работа на полето на превенција, заштита и поддршка на жените жртви од насилство. Насилството не е семејна работа. Насилството не треба да биде премолчано. Насилството не треба да биде затворено во зидовите на домовите. Насилството е насилство и остава трајни последици по душата и телото на секоја жена. Форумот на жени на СДСМ синоќа одржа и онлайн трибина под мотото «Молкот не е решение, не си сама, охрабри се и пријави насилство». Според Тодоровска, на трибината сите говорници дале безрезервна подршка во борбата против родово базирано насилство и заштита на жените жртви од секаков вид насилство. Да размислуваме портокалово во наредните 365 дена и секој од нас да даде свој максимален придонес во менување на однесувањето и рушење на стереотипите кон жените и девојчиња, вели координаторката. На трибината посебен акцент ставивме на новиот закон, предлог закон за заштита на жени од насилство и семејно насилство. Повикавме на што поитно носење, што побрзо носење на овој закон во собраниска процедура, кој што влезе во собраниска процедура символично токму на денот на отпочнувањето на 16 дена
женски активизам 25. ноември и веќе денеска се наоѓа во на второ читање. Овој закон очекуваме, за овој закон очекуваме поддршка од сите политички партии и што поскоро донесување во нашето собрание. 2021 година очекуваме да ја дочекаме со новиот закон кој што ќе значи целосна заштита на жените жртви од насилство. Овој закон предвидува во рок од 24 часа судот треба да донесе решение со кое што насилникот ќе се отстрани од домот. Сет на мерки со кои што ќе се даде целосна поддршка на жените жртви од насилство и вклучително и децата. Освен предлог законот за спречување и заштита од насилство врз жените и семејното насилство, благодарение на владата отворени се шелтер центри за згрижување на жртви од семејно насилство, ратификувана е Истанбулската конвенција, изработен е акциски план за спроведување на обврските од конвенцијата, вели Тодоровска. Инаку денеска во знак на охрабрување на жените да го пријават насилникот, членките на форумот на жени на СДСМ делеа заштитни маски со мотото на глобалната кампања. Во изложбениот салон на Центарот за култура Трајко Прокопиев од утре до 17. декември ќе бидат изложени цртежи, графики и колажи од авторката Валентина Илиевска. Насловена квадратот низ графики и цртежи, изложбата содржи 33 дела од најновиот опус на Илиевска. Илиевска во 2009-та имаше првата самостојна изложба, а како член на Длум заедно со колегите учествува скоро на сите предвидени изложби и проекти од друштвото. Валентина живе и работи во Куманово како конзерватор и реставратор при Кумановско-Осоговската епархија во делот за заштита на културното наследство. Во продолжение вестите од Македонија. Вакцините против сезонски грип не се потрошени. Од денеска ќе има поголем број термини за вакцинација, соопшти министерот за здравство Венко Филипче. Тоа што го видовме во овој изминат период е еден огромен интерес како што никогаш немало минатите години. Ние имавме многу помалку вакцини и никогаш освен во првата недела, што е вообичаено, немаше ваков интерес. Во смисла на правење распоред, се направи распоред да има една одредена временска дистанца меѓу времето на апликација на вакцините на граѓаните со цел да не се прават гужви во амбулантите. Понатаму, еден дополнителен проблем кој што излезе на виделина, сега од изминатите недели е практично системот на закажување, но токму поради големиот интерес. Електронскиот систем не можеше да ограничи еден наспроти друг матичен лекар да зафати помалку термини. На сето ова работеше системот Мој термин. И тоа што ќе се случува од денеска е да има поголем број термини и поголема достапност за матичните лекари, согласно до сегашното искуство, рече Филипче во вчерашното телевизиско гостување. Министерството за здравство за оваа сезона на грип набави 40.000 дози на 4 типна вакцина против грип, наменети за бесплатна вакцинација на ризични групи. Во споредба со минатата сезона, за која се набавија 28.000 дози на вакцини, оваа година за околу 40% се зголемија количините. Министерот за здравство Венко Филипче денеска бил информиран дека побарувачката на некои лекови е тројно зголемена, но вели дека нема застој во испораката до болниците. И покрај зголемената побарувачка на одреден број на лекови, доставата на терапиите оди тековно и нема застој. За некои лекови кои се користат во болниците, потрошувачката е тројно зголемена во однос на истиот период лани, но потребните количини се испорачуваат и нема недостиг од лекови, велат од министерството за здравство. Министерството информира и дека се разговарало за третманот на болните, моменталната состојба со капацитетите на ковид центрите, како и за ротациите со персоналот на денешниот состанок на министерот Филипче со директорите на интерните клиники. Од септември полицијата делува со засилени сообраќајни контроли. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски по посетата на мобилната станица Петровец истакна дека оперативните акции даваат резултати. Споредено со ноември месец лани, оваа година за 21% е намален бројот на сообраќајни незгоди. Во ноември 2019-та, според статистиката на МВР, се случиле 714, а оваа година истиот месец 564. За овој период, откако се преземаат засилените контроли, изречени се 43.170 казни за сообраќајни прекршоци.
Времето денеска во Куманово беше облачно со дошт. Максималната температура се искачи до 9 степени, а минималната беше 6 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат облачно време со врнежи. Дневната температура ќе достигне 11 степени, а утринската ќе биде до 2 степена. Тоа беа најновите информации. Ви благодарам за вниманието. Останете со програмата на ТВ Плюс и имајте пријатна вечер.